Невработеноста во Република Македонија во последниот квартал од 2016-тата во однос на истиот период претходната година е намалена за 1,5%, според последниот извештај на Државниот завод за статистика. 23,1% од вкупното активно население во земјава нема работа. Стапката на вработеност во истиот период изнесува 43,5% и е на највисоко историско место во Македонија. Официјалните податоци покажуваат дека во земјава има нешто над 950.000 лица кои се во категоријата активно население. Од нив, 731.000 се во редовен работен однос, додека околу 220.000 лица бараат ново вработување и се водат како невработени. Според направените анализи, 2010-тата стапката на невработеност изнесуваше 33,5%, а во Македонија речиси 310.000 лица беа невработени. Позначително намалување на невработеноста е забележано во 2013-тата, која заврши со стапка на невработеност од 28,6%. 2015-тата стапката на невработеност беше 26,1%. Пред 10 години невработеноста изнесуваше 38%, покажуваат анализите. Во најголем дел од вработените на крајот од минатата година се на возраст од 25 до 49 години. Најголем број вработени, но и оние кои бараат работа, се со завршено четиригодишно средно образование. Во однос пак на вработувањето по дејности, најмногу вработени има во земјоделството, преработувачката индустрија и трговијата, а најмалку во рударството, покажуваат последните податоци на Државниот завод за статистика, кои се однесуваат за последниот квартал од 2016-тата година.